Тенда на угостителски објект во Свети Николе се запалила, а поголем пожар е спречен со брза интервенција на вработените и пожарникарите, откако малолетник фрлил петарда. Инцидентот се случил синоќа во објект лоциран на плоштадот во Свети Николе. Освен материјална штета и предизвикана општа опасност, малолетникот се соочува и со пријава од полицијата. За случајот е известен јавен обвинител и Центарот за социјална работа и по документирање на случајот ќе биде поднесен соодветен поднесок. Од секторот за внатрешни работи Штип апелираат за поголема одговорност, но и контрола од страна на родителите. Апелираме до родителите да внимаваат нивните деца да не употребуваат пиротехнички материјали, зашто тие можат брзо и лесно да предизвикаат сериозни последици по нивното здравје, односно да им причинат повреде на рацете, очите и другите делови од телото. Покрај тоа, а зависно од другите околности и последици, активирањето пиротехника може да биде и кривично санкционирано, доколку непосредно ја доведе во прашање безбедноста и на другите граѓани. Стои во соопштението од секторот за внатрешни работи.